Црвен крст Струмица во партнерство со Општина Босилово го промовираа Центарот за дневен престој на стари лица со активно стареење во село Турново, во кој се нудат услуги за грижа, но и организација на повеќе активности. Волонтерите од Црвен крст помагаат при стекнувањето на вештини за готвење, уредување дворни места и слични креативни активности. Оттаму велат дека бројот на заинтересирани е голем, како и дека изготвено е мапирање на веќе пријавените. Предвидено е услугата да опфаќа 24 корисници. Новата услуга во Босилово, односно во село Турново, ќе биде центар за дневен престој за стари лица со активно стареење. Мотивот за оваа услуга беше што најчесто има старо население кое што нема каде да прават активности, па се собираат по други места, а со оваа услуга ќе можат да бидат поактивни во нивното стареење. Има вклучено многу активности. Центарот се реализира со поддршка на Министерството за труд и социјална политика и во партнерство на Општинската организација на Црвениот крст. Од Општина Босилово велат дека главниот мотив за реализација на ваквиот проект е порастот на бројот на повозрасни граѓани кои живеат сами. Идејата е во тој центар граѓаните од Турново, повозрасната популација и воопшто граѓаните на општина Босилово да има едно место каде што ќе може да се дружат, да организираат активни социјални активности. Организација на родендени, организација на патувања, хортикултурни, уредување на дворот и други настани на локално ниво. За жал, нашите информации покажуваат дека граѓаните од повозрасната, од третата доба, да кажеме, особено женската популација, има многу малку можности за организиран социјален живот. Ние како општина водиме грижа и за оваа категорија на граѓани и токму затоа аплициравме за овој проект. Паралелно со оваа услуга, Општина Босилово нуди и домашна посета и нега на стари и изнемоштени лица, во која добиваат лиценциран негувател кој се грижи и им помага во секојдневните активности.